почитувани сограѓани и драги пријатели. Пандемијата со која се соочивме изминативе две години ни покаже колку е важно здравјето за човекот. Отворањето на фитнес зон Теретана во склоп на повеќенаменското игралиште во Зрновци ќе ја овозможи на граѓаните да се рекреираат, забавуваат и здраво да живеат. Проектот би се реализирал со Агенција за млади и спорт. Со вашата подршка на нашата советничка листа и нашиот кандидат за градоначалник, ви гарантираме дека овој проект ќе го реализираме во почетниот период на нашиот мандат, бидејќи Зрновци го заслужува најдоброто.